Сакам да упатам една јасна порака дека нема да може така лесно целокупниот и работен процес, но и животот да се врати во нормала со истиот интензитет, имајќи го во предвид и искуството на некои други земји, дека и предвидувањата во исто време дека секогаш постои ризик и за втор пик, врв на дијагностицирани пациенти. Во таа насока, во периодот кој што следи во следната недела, започнуваме интензивна комуникација со претставници на стопанските комори, на кои што од наша страна, од страна на Комисијата за заразни болести, ќе им се даде јасна насока на економските оператори, на производствените капацитети, на рестораните, како треба нивниот работен процес да го организираат, за да тогаш, во моментот кога ќе се одлучи дека е дојден моментот да се отстранат сите овие рестриктивни и ригорозни мерки, целокупниот тој процес постепено се врати во нормала. Сето тоа ќе се работи во овој период, додека трајат сите овие мерки, за кои што искрено веруваме дека ќе стават крај на патот на ширење на вирусот, со цел да за кратко време, после подигањето на мерките, практично ние имаме ситуација во која што нема повторно да се соочиме со сериозен ризик од нагол наплив на пациенти, што сега успешно го избегнавме во смисла на број на пациенти кои што здравствениот систем може добро да ги менаџира, а крај на цел е да не се пренатрупаат, да не се преполнат болничките капацитети и креветите во сите установи.